почнем от това каква опрема ти ни трябва. За да бежим на парк. Ти ни трябва най-първо шорца или тренерки, в зависимост от времето дали е ладно или топло, кои се удобни, односно кои няма да не кочат при разните движения, които трябва да ги правиме с нос. Друга работа, ти ни трябва майчка, коя ке я собира потът, како ке се изпотиме, коя и исто така, коя ке биде лесна и удобна. И трета работа, и най-важната работа, за коя устарите го посветам ово видео, се патики. Значи, за почетници, много е важно да имаме добри патики, кои ке спречат да се повредиме на почеток. Значи, дори и да търчаме, патиките се доста важен дел от опремата, за да не свиткаме с глоб, за да не повредиме нога на некой начин, да не набиеме пета или слично. Так, патики. Пред се бараат патики за търчање. Значи, која продавница да влезете, патики за търчање ќе побарате. И обично сите патики имаат прилично голем гьон. Ова тука, што го гледате. Тоа е важно, значи да биде, особено кај петата, да биде подебело, за да нема голем удар, кога ќе газиме на пет. Иако, треба да се сведе на минимум газењето на пета и слетувањето на пета од скокови. Друга работа, треба се лесни, значи, да не е тежи на ногата, да немаме екстра тежина која треба да ја носиме на нас. И еве на пример, јас носам овие се каленџи, кај нас ги нема за жал. А се прилично ефтини и баш се едни од подобрите патики кои низ цел свет ги користат луѓето за парк. Друга опција која е малку по па не би ја препорачал за почетници е да земете обични патики кои се дали за фудбал играње, дали за трчање, само што се што не се позната марка, што стварно и не е битно, и да си купите екстра подлога за долу за табаните да не ги повредите при трчање и изведување разни вежби. Тоа е тоа.